scopriscono ab origine, na samiot početok, nova moja večerna solza i bolka što sakam da ja spodelam so site vas. Prvo, ke go izdorvalam ova. Дойдете! Дойдете од кај сакате, варвари! Кренете го повисоко, високо нашето сонце и кажете му да не зајдува. Дури е со нас, во нас и над нас. Оти ние сме постари од него. Земете си ја пизмата што ни ја носите како дар данајски кон родот ваш, кон вашите. Не, не е срам ако умреме до еден. Не е голем срам ако останеме сиромаси. Но голем срам Ести голем срам ја ако останеме без нашето име, од кое уште се плашат и се плашите како чума. Најмили, луѓе Божи, Македонци мои, без име, векуто му, а без него, без него, без него, некој сам во душата своја, во срцето своје, нека крикне од и гробовите без име, празни се. Да бидеш или да не бидеш? Сега. Да умреш, да сонуваш. Хамлете, добар мој принц, како сте? Добро, добро. Сполајмо на Бога, добро се. А мене? Мене? Видете, видете, мене, ме познавате ли мене? Знаете ли кој сум јас? Знам. Вие сте рибар. Рибар на човечки души. И видов, воистину ново видов, и скрб, и јад, и ков, и душа со душеју прашаеся, и видов, воистину ново видов, Боже мој, милостив,
Покой трнлив друм, да тргнам и до клокотот на твоето големо срце, майчичке моя. Землю македонска, исправен мой, просто до тебе да стигнам. Оче наш, ти призри с небеса, глаголи ми и услиши раба твоего инока, дали инок да и днес во Валелекия и Кайнаверия, во Валелекия и Кайнаверия, аж ты ми не согрешил, дед наш! Не кевев ме, братојаци, не кебев, братојадец, не кебев еден македонец, арен македонец, Божи македонец, што изел македонец и не знае дали е еден плюс еден македонец или два минус еден македонец. Од искона запишаме, во секого од нас спие по еден ангел Божи. Велат и глаголат, духот не може да се види, но тој постои. Велат и глаголат, вербата не може да се види, но и таа постои. Велат и глаголат, надешта не може да се види, но и таа постои. Велат и љубовта не може да се види, но и таа постои. А животот, најмили мои, што е животот? Животот е сон. Моа, да ги разбудиме. Време. Најмили македонци мои, време е да го разбудиме ангелот Божи во нас, да ги разбудиме ангелите. Денес вечерва, ден Божи среда, ден името на вистината пред Севишниот и пред самиот себе си. Македонецот мора да знае. Македонецот мора да знае, да се спознае и осознае. За да биде силен, силен во умот, за да дознае кои сме, каде сме, каде одиме. Грев. Тежок грев е да ја премолчиш вистината. Необична рашомона. А уште поголем грев е да ја кажеш вистината на грешни луѓе, на звер луѓе, да им отвориш очи, оти тие без грев, со сила на бесен звер, ножот под грло ќе ти го стават. Вистината твоја в кара ќе ја фрлаш. За да можат
nalesno uniti i bezumnite, svojata vistina da im ja pamborat. Tvojata vistina, da bide tvoj grev. A nimnada, golema pobeda. Od kogo da barame lek, od kogo zbor umen i rečovit, da čuje me, koga ti je, i slepi, i gluvi, i neuki, ništožni, nikakvi, odavna odrodeni go dela, go dromat, go glodat život od telo na svojot rod, zaboravile što se i koj se, kade odat, i koji bide divnite predsi, ništožni i bezumni, kakvi što se, širum, го отворија саркофагот на македонската земја. И со сласт! И со сласт! Длабоко! Глобоко! Што под лабоко во темнина да е закопаат и за никогаш, никогаш да не воскресне на златна виделина. Скрајја! Најмили, македонци мои, луѓе Божи, лакримари е шише во кое европските дами собирале детски солзи за да си го разуваат лицето. А мојата мајка, а нашите мајки, ги собирале своите солзи, за да ги однесат на гробот, на своите најмили. Фабрик со име Melting Pot и машината за мелење и ништење на македонецот работи одамна со полна пареа, а и сега. Не знашела Македонија, македонци мои одамнина, си се шетаат и си се корзираат една чудесија чети, четки, разни ботинки и во исконот како прво не поделија на четири. Pax Romana. Потоа ние урмиса и ние за катанчија црквата светото место, за да не можеме да му се молиме на Бога, на мајчински, на келоски. Огани зли, подли од искона, зверски сака и сака да ми земат се. Името, знамето, телото, духот и душата. Ла Фабрик. Со име Melting Pot збифташе и пучеше, а од неа фрчеа филства, манства, мани, да оне ми, да се искорни, да се урни, да јас нема! Да јас нема! Од Македонија. Со векови, со векови ни го краделе сонот, пепел светилиштата ни историја тие, што лажно се колнат пред својот народ сега,
и со сила сакаа да владеат. Со сила и измами сакаа да се вратат, како да е Македонија туја грудка. Душмански и бездушно ја пустошат. И ја крчмат. И најмили моји македонци, почитувани браќа и сестри, луѓе Божи, што да се прави во злобова, во немо и немушто време, кога сите на дунјава го забравија чудното животно, наречено човек. Кога човек на човека е не човек, кога човек на човека е звер, кога грозоморно се убива вистината, човекот, татковината, сите распнати на крстот со име Македонија. Злоба во злобова и не единствениот пат. Оти нема ни ден ни ноќ, оти ваков пекол. Нема ми во самиот пекол. И ми иди, Боже мој, прости ми. Да рикам! Да викам! Да крикам! Кајна велија! Кајна велија! Кајна велија! Divide et impera! Во земјата библиска владе!